Наредните 10 на 15 минути со мене во студиото е госпоđата, колешката, како да кажам, Небија Заимовска. Небија е инаку дипломиран правник, кој што е на стажирање во еден од судовите во Скопје. Предпоставам пред да придете на полагање на овие дефинитивни правни испити, како се кажа тие државни испити за продолжување на правната кариера. Но Заимовска е овдека во студиото, не контактираше и баш ми е драго што воспоставивме контакт, бидејќи сака да раскаже една приказна, една тема со која јас сум исто така во извесен контакт, а се работи за тоа како се полагаат возачки испити во Македонија. Велам дека сум во контакт бидејќи така се случува во животот. Моите деца се на возрасти кога ќе полагаат возачки испити. И морам да кажам дека, бидејќи јас тоа го имам завршено белки пред 40 на 35-40 години, срамота човек да каже пред колку години, дека денеска и од децава, и од нивните другари, од друштвата во кои што се движат, не сум слушнал дека некој положил возачки испит од прва. За тоа се врзани многу шпекулации, за тоа се врзани многу причини и приказни како всушност се полага возачки испити во Македонија, особено кога тоа право се додели на приватни компании кои што сега практично ви решаваат за тоа дали ќе добиете или не возачка дозвола. Но јас го правам само воведот, не би ако смеам, а сега би ве замолил вашата лична приказна да раскажете со тие искуства, бидејќи вие направивте нешто што ретко се случува во Македонија. Меѓу другото, поднесовте и кривична пријава во однос на ова што сега ќе ни го раскажете. Значи, тука да ве исправам, јас поднесов до обвинителство барање за покренување обвиненија. Добро, тоа е така, имате право, има разлика од кривична пријава и барање за покренување обвиненија, одлично. Да. Значи, станува збор, пред се ќе потенцирам за општо позната работа во Република Македонија и сите информации ги имав и јас. Со тоа што сум пропуштила да знам, значи да го направам вистинскиот избор на автошкола. Тоа со тек на времето, кога почна моите малтретирања, тогаш го дознав и бев приморена, верувајте дека дојдов до таа ситуација, бев приморена да одам директно се обратив заедно со брат ми во автошкола Селика. Си идем во автошкола? Во Селика. Селика, добро. Селика, да, која што долги години постоеше, значи во пазарот на автошколи, позната автошкола, и брат ми порано пред многу години има земено возачка во таа автошкола. Меѓутоа јас мислев дека најнормално си одат работите, не на крај паме дека ќе се соочам со некои такви малтретирања. Малтретирањата на кандидатите кои што полагаат возачки испит им се прават кога ќе стигнат во делот на градска вожња. Со тоа што мене инструкторот психички ме спремаше дека прв и втор пат нема шанси да поминете, значи психички спремна дека одиш на испит за да паѓаш. Верувајте ми, не можев да се помирам. Првпат ми се случува во животот да се соочам со такво нешто. Вие сте меѓу другото и можда успешен студент, колку што успеам да разберам, имате завршено правен факултет. Не знам колку испити имате положено, таа трема не би требало да ја имате пред полагање возачки. Апсолутно. Да. Апсолутно. И одам трет пат, нормално очекувам меѓу другото и инструкторот да го поминам испитот, затоа што тој најдобро го знае кандидатот и вика овој пат поминуваме. Не поминуваме. Четврти пат не поминуваме, стигнува петтиот пат не поминуваме и си викам јас се спремам за влезу Генисова книга со пагање на проста работа, возачки испит, кога знаеме, значи во овие услови, во денешницата да земаш возачка дозвола не е некој луксус. Луѓе, значи, доволно е да ги отворите само огласите за вработување. Во скоро секој оглас го има како услов кандидатот да има Б категорија. Предпоставувам дека кој било да прашате од комисијата ќе ви каже па добро, таа падна 4-5 пати бидејќи не научила да вози. Меѓутоа, кога тоа би било само со вас случај, веројатно и јас би се посомнувал дека можеби би треба малку повеќе време за тие вештини кои што се и не само интелектуални, туку и снаоѓање во простори, разбирање на сообраќање какви правила. Меѓутоа, на вистина, јас не сум слушнал за речиси, не сум слушнал за пример, а велам имам контакт со таа генерација
студија која што денеска полага, бидејќи имам и студенти, имам и деца со тие да кажем години, не сум слушнал некој да положи од прва, па ретко дури од втор пат. Поретко отколку од трети, четврти така натаму. Имаш ли момент во кој што некој ви побара нешто за да ве пушти на испитот? Вака, значи одговорно тврдам дека тие работи индиректно се прават, се случуваат и вистината за успешно положен кандидат стои зад камерите. Зад камерите кои што формално се прикажуваат. Лично ми се деси последниот пат кога бе влезе на испит, осетив како на раскрсница ми кочаше, комисијата ми кочаше. Како, имате со оние дупли педали возило? Да, и таа комисија, верувајте дека таа комисија, јас мислам дека се посебно обучени на некои специфични финти и знаат точно каде да ги однесат и на кој начин да ги паѓаат кандидатите. Добро, со што, каква е содржината на вашиот предлог за поднесување обвинение, односно истрага што го направивте до јавното обвинителство? Што барате во тој поднесок? Во поднесокот јас барам, значи прво да се утврди психичко малтретирање. Верувајте, јас тука и го ставив акцентот. Јас психички се малтретирам и веќе осетив и си реков на самата себе дека треба нешто да превземам. Последно, како што ви напоменав, бев и се обратив и кај автошкола Селика. Газдарицата ми вели да беше порано, да беше мој кандидат. Јас ти гарантирам дека ова ќе го решивме со втор, трет пат. Значи, ќе беше положена, меѓутоа, веќе е касно, барај си го чарето. Барај си го чарето. Јас не можам да те земам како кандидат кај мене, бидејќи јас дознав дека тие кандидати поминуваат и нормално на секој граѓанин од корист му е да заврши работа, да помине, затоа што мене ме чекаат и други обврски работи. И кога ми го рече тоа, барај го чарето, мене не ми остана друго чаре. За општа позната работа, најдобар суд е јавноста. И тука, значи, ја земав целата храброст и се обратив директно во Алса телевизија. Добре. И ги ставив на судење пред јавноста и јас тој суд го имам добиено. Таа е света пресуда за мене, затоа што има многу коментари кои што само ја потврдуваат мојата изјава. Јас сум сигурен дека и овој наш разговор ќе предизвика голем интерес. Ги охрабрувам сите оние кои што имаат вакви слични искуства, кои што можеби еве положиле возачки, па не мора да се плашат за тоа што ги чекат, да не контактираат. Ќе најдеме начин како ќе ги раскажеме нивните стории. Предпоставувам дека прво јасно ми е дека целата работа околу автошколи, полагања, учеството на МВР во тоа, бидејќи нели тие имаат свој дел, се е тоа една добро разработена машинерија, поврзаности. Претседателот на комисијата веројатно е не знам какви односи со некои автошколи, па синот, па ќерката, тоа е цела една индустрија. Од друга страна се работи за релативно би рекол сомневања за ситни корупции, бидејќи сепак предпоставам дека не се бараат илјадници евра за да положите возачки, па луѓето не се ни решаваат да пријавуваат вакви случаи, бидејќи на крај, како што велите, секој гледа да си го реши проблемот, ќе даде 50-100 евра, мислам дека и со ручеци се поминува и вечери и некакви други ситни услуги, и на тој начин вика, добро, ова е зад мене, една се полага возачки, завршив, со здравие, с Богом и така. Вие сепак тоа не сте го прифатиле, а веројатно сте можеле да си го побарате чарето и на друг начин. Мислите ли дека овој тип на јавно дебатирање за овој вид на широко распространените проблеми има смисла? Да, дефинитивно, значи можев јас на тој начин да го решам проблемот. Меѓутоа, како студент кој што јас имам студирано меѓународно право, и човек кој што се спрема да влезе во тој правен систем и да ги тера правно работите, претходно сум работела, сум се пробала и во новинарството. Моето ниво на пресена образование и висока свест не ми дозволи да се решам на тој чекор. И ова, значи, морам малку
ќе му давам и друг карактер на целиот муабет. Ова се случува скоро на секој чекор во државата во Македонија. Па затоа се перцепциите за корупцијата такви какви што се. Претпоставам дека и оваа распространетост на ситни корупции влие на тоа луѓето да имаат став дека овдека се завршува со некакви нати го дај ми го. Се одлучив, значи, мојата правда да ја барам на ваков начин. Затоа што јас знам дека живеам во демократска држава, барем така сум читала во Уставот на Република Македонија како највисок правен акт, нели, тук се дефинира демократска држава и слободата на изразување на мислата не би требало да е цензурирана и покрај тоа што Не бие, сега сакам да ве прашам и како правник, што може всушност јавното обвинителство да направи по вашата пријава? Бидејќи ова се реално, како да кажам, веројатно тешко докажливи дела, не знам дали се согласувате, влијанија, дискриминација и така натаму. Што може всушност јавното обвинителство да? Да, тоа значи тоа го кажуваат повеќето луѓе, меѓутоа има еден член во законот кој што вели дека за општа позната работа не треба да се достави посебен доказ. Обвинителството, значи, може да го истражува случајот само, јас мислам дека само врз основа на искази, на изјави од сведоци, може да донесе кристално чиста одлука. Добро, обвинителството може да направи нешто многу повеќе од тоа. Претпоставам дека во соработка со истражните органи, доколку сакаат, може да спроведат и она што во филмите се вика undercover операции, значи операции кои што не се видливи за јавноста и да со одредени тестирања на овие автошколи, автокомисии и така натаму, успеат да се пробијат во тој, да кажем, синџир на евентуални корупции за кои што и самата велите дека сите знаеме дека постои. Така што, бидејќи сега и како правник ве прашувам повторно, овдека има очекување дека како кажем, судството треба да се бави само со министри, само со големи скандали, се разбира и со тоа треба да се бави, но дека практично ова секојдневие во кое живееме правно и неправно, дека за тоа никој не очекува дека обвинителствата воопшто може да направат нешто и да ја сменат стварноста. Вие сте на почеток на кариерата, мислам, како вам ви изгледа тоа? Апсолутно, да. Јас нема да дозволам да се пуштам до тој дел. Јас моето го направив, сега нивно е. Они да излезат и ќе биде интересно да го видиме нивниот став на обвинителството. Може да биде отфрлено моето барање, може да биде, значи, да се покрене тоа што јас барав и ќе видиме. Госпожица Небија Заимовска, ви благодарам многу што придовте и што ја раскажавте оваа приказна и ве молам да не држите во информација и ако ви отфрлат и ако ви ја прифатат пријавата, веќе мислам дека навистина станува збор за многу интересен случај кој што може да отвори цела една низа од решавање на проблеми со кои граѓаните всушност на секојдневно ниво се сретнуваат, а не се едноставни. Добивање возачка дозвола е навистина за многумина важен чекор во животот. Апсолутно. Докаде сте со полагањата, се завршивте, ќе одите на ново, на 6-то Па следува, значи, по 6 па да влезам, како што ви кажав и на почеток, изгледа јас тргнав, се спремам за да влезам во Генисова книга. Изгледа по тоа ќе станам ќе станам првак. Небија Заимовска, благодарам уште еднаш.